Добро утро на сите. Тие што сте по прв пат тука, ево јас ќе се представам, сум Живко Барбутов, јас сум пасторот на Евангелска црква Аеродром. И радосен сум што можеме да бидеме ова неделно утро овде и да слушаме Божјиот збор, да бидеме отворени за тоа што Господ го има за нас. Јас сакам за почеток да се исправиме и сакам да го прочитам текстот кој ќе биде за оваа утро. Значи Евреите 11 глава 1 до 7 стих. Евреите 11 глава 1 до 7 стих вели вака: А верата е подлога за увереноста во она на кое се надеваме, убеденост во она што не се гледа. Преку неа постарите добија сведоштво. Преку верата разбираме дека вековите се создадени со Божи збор и дека од невидливото произлегло видливото. Со вера Авел му принесе на Бога подобра жртва од Каиновата. Преку неа тој доби сведоштво дека е праведен, бидејќи Бог посведочи за неговите дарови. Преку верата, иако мртов, тој уште зборува. Преку вера Енох беше преселен за да не види смрт. И не се најде, бидејќи Бог го пресели, зашто пред преселувањето тој доби сведоштво дека му угодил на Бога. А без вера не е можно да му се угоди на Бога, бидејќи оние кои доаѓаат кај Бога треба да веруваат дека тој постои и дека ги наградува оние што го бараат. Преку вера Ное, откако беше предупреден за она што уште не се гледаше, со послушност го направи ковчегот за да го спаси својот дом. Со тоа тој го осуди светот и стана наследник на праведноста по вера. Амин. Амин. Може да седнете. Ова е последната проповед од серија проповеди што ги имавме последните 4 недели. Серијата која сега Градејки за царството. Може би до сега слушавте неколку пати се зборуваше за царството, градиме за царството. И може би за некој од вас тоа е абстрактно звучи. Што е тоа царството? Како да градиме за царството? Дали тоа се состои од тули и блокови и од дрво и од греди и од железо? Зашто станува збор сега овде? Последен месец ги читам книгите 1 и 2 Самуил од Библијата и Цареви за моја дневна побожност, како да го кажам тоа, не знам, секој ден. Се однесува за моментот во историјата на израелците во кој тие стануваат монархија. Знаете, Израел беше само народ, тоест почнува од Авраам, патриархот Авраам, кој подоцна добива син, па 12-те синове, 12 племења на Израел, па Египет и така натаму. Израел расте во народ, малце историја ќе има сега. Израел расте како народ и во еден момент станува многоброен народ, тие одат во ветената земја и ова е моментот кога тие стануваат монархија. Ова се 1 и 2 Самуил и 1 Цареви. Во таа транзиција се централизираат повеќе нешта. Тие добиваат центар на управување, со други зборови го добиваат царот, тој е центарот на управување, но добиваат и центар на обожавање, со други зборови изградбата на храмот. За тие што не бевте минативе 3 недели овде, во оваа серија проповеди зборувавме многу за храмот во Јерусалим, што тоа значило за евреите, колку значаен проект е тоа за нив како народ. Зборувавме дека тие својата историја, како што ние македонци да го имаме, обично знаме да кажем првиот Илиден, вториот Илиден, така, за државноста на Македонија, тие го имале првиот храм и го имале вториот храм. Затоа што целиот нивен идентитет е врзан за храмот. Храмот е многу важно место. Зборувавме фактички за храмот во Јерусалим и целата 1000 годишна историја која предходи пред изградбата на тој храм. Почнувајќи од Авраам, па се до Соломон, тоа е историја од прилика 1000 години, Бог постепено го расте својот народ и во менталитет, и бројчано, и во зрелост, за да бидат спремни за неговото светилиште, за храмот, кој станува центарот на универзумот за нив, и тоа не го преувеличувам. За евреите храмот е центарот на универзумот. Зошто? Затоа што храмот е местото каде што пребива Бог. Храмот е местото каде што небото, тоа што го нарекуваме Божјото пребивалиште, и земјата, тоа што ние го викаме нашето пребивалиште, се спојуваат. Во храмот се спојуваат. Храмот за евреите е едемската градина во мало.
Ако сте читале за Едемската градина, каде Адам и Ева оделе во таа наратива, во таа приказна што е прикажана, и каде што Едемската градина веќе ја нема, храмот за евреите е токму тоа. Место каде што човекот го има заедништвото со Бог. Колку е важен храмот за нив. Храмот е место преку кое Бог ќе ја води својата обнова за човекот. Храмот ја има таа централна улога да го припреми Божиот народ за исполнување на најголемото ветување, кој во тој момент кога се гради храмот, тоа ветување Божјо е како една нејасна идеја која доаѓа од пророците. Пророците ветуваат, имат некаква идеја за некакво Божјо идно делување, ветување, но се уште е нејасно. Која идеја со тек на времето ќе се развие во месијанско очекување. Со текот на времето, евреите разбираат дека доаѓа Месија, доаѓа Спасител. Не знаат во која форма, не знаат на кој начин, но има едно месијанско очекување. Го очекуваат Спасителот да дојде, кој ќе биде всушност исполнето со доаѓањето на Божиот Син Исус Христос. Еве е историјата на Стариот Завет, во една мала, кратка приказна. Но храмот. Зборувавме колку масивен проект е храмот. Дека тој е мултигенерацијски проект. Тоа не може да го заврши само еден цар кој владее само 40 години. Давид тој процес го почнал, го завршил Соломон. И не само тоа, менталитетски тие растат со генерации да бидат во состојба да го одржат храмот. Да го зачуваат храмот. Затоа што храмот бара многу внимание. Ние сме сега во една сезона во која бараме нова просторија како црква и тоа мене ме инспирираше да проповедам токму на таа тема. За како црквата на некој начин се припрема за она што допрова следи. Секогаш кога зборуваме за Бог, ние пренагласуваме неговата безусловна љубов, која е точна. Бог нас не сака безусловно. Ние не може нешто да направиме да кажеме Господи, затоа што ова јас го правам, ти си должен мене да ме сакаш. Ние не можеме тоа да го направиме. Господ нас не сака безусловно. Тоа го велат и библиските писатели во однос на Божјото дело на спасение. Без разлика на тоа дали ние сме го заслужиле тоа или не, и без разлика на тоа дали Израел го исполни својот дел од заветот или не, Бог уште додека ние, како што пишува во посланието, Бог уште додека ние бевме грешни и расипани, го даде својот Син. И преку делото на крстот го отпочна тој процес на обнова на целото создание. Уште додека бевме грешни. Никога го заслуживме тоа, уште додека бевме грешни, Господ го почна своето дело на спасение. Во целиот процес на проучување и читање и проповедање, можеме лесно да забораваме дека во суштина се работи за личност, а не за сет на правила. Кога зборуваме за христијанството, за нашата вера, не се работи за сет на правила. Знаете, една од суштинските разлики помеѓу, да кажеме, источните религии и христијанството е следната. Ако во источните религии се открие дека Конфуције, Буда воопшто не ни постоеле како личности, нема да направи апсолутно никаква разлика. Зошто? Затоа што таму е важен системот. Важен е моделот. Тоа е најважната работа. Но во христијанството, ако се открие дека Христос не постоел, целиот систем паѓа во вода. Зошто? Затоа што Христос е личност, е историската личност, која е центарот на верата. Исус е историска личност. Затоа Евангелијата се напишани на таков начин, како една биографија, еден пейсаж за животот на Христос. Како што докторот Лука ќе каже, јас испитав се живо, ги испитав сите очевидци, сите документи што се пишувани и сега го пишуваме Евангелието на тој начин. Ти се историски документи за една одредена личност. Во целиот процес на проучување и читање и проповедање, можеме лесно да забораваме дека во суштина се работи за личност, а не за сет на правила. Се работи за однос, во кој како и секој друг однос има реципроцитет, има вложување, има самооткажување, има трпење, има самопредавање. Што значи реципроцитет? Затоа што е однос во кој влегуваме преку завет. Тоа е верата во Исус Христос. Тоа е однос во кој сите ние влегуваме преку завет.
Светото писмо Библијата е поделена на Стар Завет и Нов Завет. Зошто е завет? Дали сме го слушнали тој збор завет? Во кој контекст го имаме слушнато тој збор завет? Ја ќе ви кажам. Тој збор најчесто се слуша кога се склучува брак. Тогаш има завети. Се заветуваме еден на друг. Замислете колку интимен збор е тоа. Завет. Затоа што тој однос ќе биде најблискиот однос кој ќе го имаш ти во твојот живот. Односот во завет, односот заветот на бракот. Еве што му кажува Бог на Соломон после посветувањето на храмот. Знаете, следи тој има еден огромен процес на изградба на храмот, тоа многу кошта, тоа е многу енергија. И читам прва Цареви 9 глава 3 стих, вели Господ на Соломон вака. И Господ му рече: Јас ја чув твојата молитва и твојата молба, за која ме молеше. Го осветив тој храм, Господ го освети тој храм, на некој начин го излија своето присуство таму, што го изгради, ти, за да биде за секојаш името мое таму довека, и очите мои и срцето мое ќе бидат таму во сите дни. До овде, ако читате, ова звучи многу безусловно. Тука јас ќе бидам, јас го осветив тој храм, точка, ќе бидам тука во сите дни. Но ако продолжите да читате, вели вака: а ти, му вели Господ на Соломон, ако, ова е многу важен збор, ако одиш пред моето лице, како што одеше таткот и Давид, со чисто срце и со правина, исполнувајќи се што сум ти заповедал, и ако ги пазиш моите уредби и моите закони, јас ќе го поставам твој царски трон над Израел, за секојаш, како што му реков на таткот и Давид, велејки, никогаш нема да недостасува од тебе маж кој ќе седи на престолот Израел. Ако вие и синовите ваши отстапите од мене, и не ги пазите моите заповеди и моите уредби, што сум ви ги дал, и ако тргнете и почнете да служите на други богови и да им се поклонувате, јас ќе го истребам Израел од лицето на земјата што сум ви ја дал, ќе ви избркам од оваа земја, која јас ви ја дадов. И храмот што сум го посветил на моето име, ќе го отфрлам од лицето свое, и Израел ќе стане за приказ и за подбивање кај сите народи. Тука јас слушам многу услови. Но веќе во овој дел, Бог му дава до знање на Соломон дека суштината и темелот е односот кој Израел го има со Бог, а не сет правила и модел преку кој ние Бог ќе го ставиме во джеп и ќе кажеме: еве го исполнивме, сега Бог има на нас вечно да ни служи. Бог го повикува Израел преку Соломон да биде тоа што Бог го бира да биде по негова благодат. Израел е одбран по Божја благодат. И Бог го повикува Израел тоа да биде, за кој Господ го повикува да биде. И за неговото присуство да биде таму, каде што тие, израелците, преку нивните молитви го бараат од Бог, повера. Има еден реципроцитет. Однос кој најмногу ќе ни помогне да го разбереме сето ова, како што кажав, е бракот. Бракот исто така е завет. Кога влегуваме во бракот, влегуваме во активен и жив однос кој двете страни го градат. И двете страни жртвуваат, и двете страни вложуваат. Тоа е еден взаемен однос. Како се распаѓа бракот? Што мислите вие? Пошто сведоци сме на многу распаднати бракови. Кога и двете или кога едната страна се оддалечува од другата страна. Тоа се распаѓа бракот. Правилата и одредбите во бракот се темелат на взаемната љубов и предаденост. Тоа не се нешто кои јас морам да ги правам во бракот. Замислете, да морате да ги правите тие работи. Тоа не звучи баш романтично. Ако и кажем јас на фани, знаеш што, јас тоа го правам, морам ја тоа да го правам, тоа не звучи баш романтично. Тие не се нешта кои јас ги правам во бракот затоа што морам да ги правам, не затоа што ги сакам тие нешта да ги правам, туку затоа што ја сакам личноста за која ги правам сите тие дела кои ги правам. Тоа е веќе различно. Се работи за ист концепт. По прашање на Бог, за да се вложиме на ист начин како што го опишав сега, има еден претходник кој не може никако да го заобиколиме, затоа што се работи за Бог. Не се работи за знаење,
или теологија која првин треба да ја совладаме, не се работи за доволно добро посветување на правилникот кој сметаме дека е потребен, претходник на целиот однос со Бог е верата, преку која влегуваме во тој однос. Чекор на вера. 6 стих од текстот кој го читавме, појаснува дека првата точка која мора да ја расчистиме пред да почнеме било каква дискусија за Бог е токму верата. Вели вака, а без вера, слушате го 6 стих, вели, а без вера не е можно да му се угоди на Бога. Не можеме на Бога да му пристапиме со некои наши жртви и да кажеме, еве што јас направив. Боже, сега мораш да ме прифатиш. Или еве што јас дадов. Или јас изградив црква. Јас го направив тоа, трето, пето направив. Донирав таму. Ништо од тоа не е важно, затоа што првиот чекор кон Бога, да му се угоди на Бога, да се влезе во тој однос со Бога, е чекорот на вера. А без вера не е можно да му се угоди на Бога, бидејќи оние кои доаѓаат кај Бога треба да веруваат дека тој постои и дека ги наградува оние што го бараат. Тој е првиот чекор кон Бог. Верата. До сега, ако бевте во изминатите 3-4 недели, зборевме многу за следната фаза на оваа локална црква. Зборувавме каде сакаме да отидеме. Зборувавме за новата просторија која допрвин треба да ја најдеме и да се преселиме во таа просторија. Во оваа нова фаза потребна е вера од моја страна. Но голем чекор на вера имам потреба да направам. Но потребна е вера и од секој еден кој доаѓа во оваа црква. Се соочуваме со различни прашања. Прашањата се што, зошто, како, каде, кога. Имаме милион прашања кои се многу важни за да ги одговориме, за да видиме која е следната фаза во која оваа локална црква треба да оди. Во секој од одговорите до кои ќе дојдеме, интересно е дека нешто ни е веќе откриено, нешто малце знаеме, но нешто допрва ќе се открива. Во мисијата голем дел од одговорот на сите тие прашања е токму верата. Дали имаме вера во Господ дека не води во одредена насока? Од ова што го прочитавме досега, нема да навлегувам да давам еден, да кажеме, поширок вовед за зборот вера, од кај потекнува некоја синтакса и така натаму. Ќе прифатиме како еден едноставен збор вера. Нешто кое верувам дека секој еден од нас ќе го разбере во најосновната форма. Верата во најосновната форма. Обично кога луѓето ми кажуваат, па добро, мене ми треба малце повише докази за да верувам во нешто. Јас обично тестот на вера, знаете ли кој го користам? Го користам столчето на кое седите. Никој од вас, пред да седне, барем јас не видов, пред да седне на ова столче, не го провери столчето, дали е исправно, дали е скршено, дали, не знам, може би Живко ставил лажно столче некаде, кој ќе падне. Никој од вас не провери, едноставно седнавте. Тој е тестот на вера. Со други зборови, ние не можеме никако да го продолжиме животот без вера, затоа што верата е толку суштинска како воздухот што го дишаме. Мислам, едно од тие поморбидни места во кои ни треба вера е кога возиме на патот, верувајќи дека човекот од другата страна нема се лутне во нас. Откај знам дали сите на патот се нормални? Не знам. Поскупе е ретко, нели? Почнувајќи од мене. Ама имаме огромна вера кога возиме по патот дека секој ќе си остане во својата лента. Сам да кажам дека во секој аспект од нашиот земен живот има потреба од вера. Не е можно да го живееме животот без вера. Почнувајќи од овие наједноставни работи, па дури и до односот со Бог. Замислете, ако сте на место на Бог, Создател, кој ве сака безусловно. Замислете која огромна навреда е да имаме повеќе вера во столчето на кое седиме, отколку во оној кој безусловно се даде за нас. Каква навреда е тоа за него? И зошто овој што го пишува посланието до евреите кажува дека без вера не е можно да му се угоди на Бога, затоа што верата е толку суштинска и присутна во секој аспект од нашиот живот. Еден од овие стихови кој мене ми остави голем впечаток е 7 стих, која открива суштината на верата. Вели вака: преку вера Ное,
откако беше предупреден за она што уште не се гледаше, со послушност го направи ковчегот, се мисли на овој бродот на Ноја кој текнува, за да го спаси својот дом. Со тоа тој го осуди светот и стана наследник на праведноста по вера. Наследник на праведноста по вера. Многу важна реченица ова. За ова време додека Ное си живеел во тој контекст, имал толку многу прашалници кои виселе. Бидејќи Ное бил предупреден за нешто што не се гледа и нешто што до тогаш никој не искусил. Сепак тој почнал да гради брод среде планина, за да се заштити себе и своето семејство. Замисли да некој од нас сега да почне да гради брод на средно водно. Што мислите како народот како ќе реагира народот? Па ја мислам дека народот ќе реагира на сличен начин како што реагирал во времето на Ное. Почнале да му се смеат. Само што Ное, знаете што? Ное издржал отприлика 120 години. Тоа е акт на вера. Очекување кое Ное го живел 120 години, откако Господ го предупредил, тој го градел и живеел својот живот следните 120 години на тој начин. Јас имам проблем понекогаш да останам прибран и да верам 120 минути, да ви кажам искрено. Толкав тест на вера понекогаш паѓам. 120 минути ми е тешко да верувам нешто. 120 години, незамисливо. Ное верно го гради тој брод. Со неговиот живот по вера, тој отвара едно ново поглавје во историјата во односот помеѓу човекот и Бог. Ако може би праведноста, концептот за праведност, кој ќе ви кажам праведност, што замислувате? Замислувате за некој правичен живот, некој праведно општество, каде што сите правично се однесуваме едни према други, или мојот живот генерира некаква праведност. Јас живеам правилен живот, не знам како веќе да го објаснам. Ако може би праведноста ја поврзувате со делата, тогаш не сте далеко од вистината. Не сте далеко од вистината. Праведноста е поврзана со делата. Но за каква праведност станува збор овде? И за какви дела станува збор во овој случај? И тоа е многу важно. Да се гради брод среде ливада, верувам дека за сите околу Ное тоа било страшна лудост. Лудост! За луѓето околу Ное, верувам, имало јасно утврдени дела и ритуали според кои ти можеш да бидеш праведен пред Бог. Како што денеска општеството е религиозно, во тогашно време било уште порелигиозно. Луѓето биле уште порелигиозни, уште попредадени, не знам, уште поритуални, во смисла на како да му се удоволи на Бог, како да бидам праведен пред Бог. Кога Ное го гради бродот и вика, ова е праведноста во која јас сум повикан, верувам луѓето околу него ќе каже, слушај, ова не е праведност, ова е, како да кажа, гимнастика на мозок, на памет. Брод градиш, каква е таа праведност? Каква е таа послушност? Има јасно определени ритуали кои треба да ги правиш за да бидеш, да имаш праведност пред Бог. Да се гради брод среда ливада не било на листата на тие дела. Во случајот на Ное, делото според кое тој бил праведен, било дело на послушност кон оној кој го повикал да го гради овој брод. Дело кое се темели на вера во зборовите на оној кој го повикал да го гради тој брод. Кој ќе поврземе зборот праведност и дела, тоа е така, но делата во кој Господ тебе те повикува. Има еден психолог кој сега Джордан Питерсон. Тој не е христијанин, тој е моментално као некој агностик. И вели вака, кога читам Библијата го поставува аргументот на тој начин. Бог не е патот до вистината. Бог е самата вистина. Устилот ја предпоставува вистината врз која ние можеме да ја откриеме вистината околу нас. Единствено на тој начин на кој пристапиш на Библијата можеш да ја разбереш. Инаку нема никаква смисла. Затоа што Бог е предпоставката за самата вистина, затоа што тој е вистината. Во случајот на Ное, послушноста и праведноста која тој има е еднакво на послушност на Божиот збор. Не на ритуалот кој треба да го направи, туку послушност на Божјата заповед, на Божиот збор,
во тој момент во кој изгледа како лудост можеби, но тоа беше праведноста за кој тој беше посведочен. Значи не се работи само за дела кои треба да се извршат, туку најважен станува субјектот за кого тие дела се извршени и послушноста кон зборовите и повикот на тој субјект кој нас не повикува. Во овој случај разбираме дека праведноста не е безличен систем на дела кои мора да се извршуваат, туку праведноста е послушност на волјата на оној кој те повикува да го следиш во вера. Ништо друго не е важно. Системот всушност е личност, чија волја ја следиме. Праведноста е послушност на волјата на личноста во која веруваме. Зборам цело време за Бог. Од овој стих надоле, ако учитате Евреите, од овој стих надоле, писателот на Евреите зборува за многу непознати аспекти во повикот на хероите на верата. Оваа глава, 11 глава во Евреите се вика глава на хероите на верата. Тука писателот ги спомнува сите тие херои на верата на кои се темели целата библиска наратива, кои биле херои на верата. Во секој од тие животи, има многу непознати аспекти, многу непознати правци во кои тие се упателе по вера, кои, иако ги немале сите одговори, иако имале сериозен проблем со ресурси, иако се соочувале со невозможни ситуации, како например очекување да добијат дете во длабока старост, па и до бизарни ситуации во кои се очекува дури и воскреснување, доколку попат се соочиме со смрт пред да се исполни Божјото ветување, затоа што праведноста по која се препознаваат Божите луѓе не зависи од систем кој ние ќе го исполниме, туку од однос со Бог чија волја ние ја следиме во вера. Има еден лош пример во денешно време, посебно во црквите. И јас се обидам да не зборам за толпа која не е овде присутна помеѓу нас. Овие денови баш размислам за многу христијански водачи кои паднале во верата. Има многу од сите традиции, почнувајќи од протестантската, во православната, католичката традиција, има многу христијански водачи кои паднале. На некој начин предизвикале срам на Божјото име со нивниот живот, со нивните одлуки. На листата има многу пастори, водачи на славење и кои ли се не. Посебно во последно време се слушаме најразлични вести кои се навистина разочарувачки. Една од главните причини, верувам, е погрешниот концепт и разбирање за тоа што значи да си успешен. Што значи да си успешен во денешно време? Што е успех во контекст на животот во вера и во мисијата? Јас искрено верувам дека најголем дел од тие луѓе почнале со вера. Верувам дека многу малку луѓе влегле во мисијата во црква со зли намери. Тие влегуваат со искрени намери да му служат на Господ, да служат на заедницата. Наспроти се, тие тргнуваат во непозната насока, во послушност кон Бог. Но попат, тие може да доживеат некој, можеби пробив во мисијата, или да доживеат некој успех. Секогаш кога ќе доживееш некаков успех или видлив напредок во мисијата, се ја зборам еве за мене, секогаш тогаш доаѓа најголемото искушение. Искушението е секогаш да се фокусираш на моделот, на системот или на начинот преку кој си дошол до тој успех и да се обидеш да го повторуваш. Затоа што според некој наше размислување, тој начин на действување, тој модел, тој систем кој јас го воспоставив ќе даде одреден успех. И го повторуваш со надеж дека истиот резултат ќе го добиеш секој пат. Во тој процес на почетокот не ни разбираш дека има промена внатре во тебе. Ти почнуваш веќе да веруваш многу повеќе во системот преку кој си дошол до одреден успех, наместо во вера да го следиш Божјиот глас и Божјото водство. Зашто тоа е многу понепредвидливо. Знаете, Божјиот глас и Божјото водство да го следиш е малце понепредвидливо. Има многу непознати со кои ќе се соочиш. А така системот кој е веќе докажан, кој ти дал некаков резултат, некако полесно се следи. Односот со Бог во тој момент станува терет, после некој време бидејќи едноставно има многу непознати во равенката, а од тебе како водач се очекува јасност. И затоа се фокусираш на системот. Интересно е дека кога Исус го навестува доаѓањето на Светиот Дух, тој навестува дека не доаѓа помошник,
Значи, некој без кој ние не можеме да работиме. Веќе некој се молеше дека без тебе не можеме ништо, Господи. Тоа е нашата молитва. Тоа Исус устари им го ветува на апостолите. Ако нешто Исус им ветува на апостолите, прво им вика: во светот ќе имате искушенија и ќе имате потешкоти, но не плашете се, јас го победи светот. Тоа е едно од тие ветувања. Другото ветување кој Исус им го кажа на апостолите, вика: јас сум лозата, а вие сте прачките. Зошто? Зашто треба да разберете на кој начин ние можеме да го живееме христијанскиот живот. Христијанскиот живот не е тежок живот. Христијанскиот живот е невозможен живот. Невозможен е, ако се обидеме да го живееме без Бог. Исус вика: а без мене не можете апсолутно ништо. Не можете апсолутно ништо. Ама во нашиот систем, кој допрва, кој навидом ни дава некој успех, да се живее заедно со Бог и под негово водство станува терет. Затоа што не се работи за резултатот, туку се работи за на моето срце. Од каде јас го црпам изворот за мојот живот. Исус вели дека Светиот Дух е како помошник, како некој без кого ние не би требало да можеме да направиме апсолутно ништо. И повторно се враќаме на Ное. И примерот кој тој ни го остава, преку кого писателот на Евреите не поучува. За да станеме наследници на праведноста, нашиот живот треба да биде резултат на вера во Бог и вера во неговите зборови. И целосна предаденост во животот, во следбеништво во секој аспект. Се надвор од ова, како што вели писателот на Евреите, осудување или со други зборови, неправедност. Следејќи го Божиот збор во вера е праведноста во која сите ние сме повикани. Преку вера, Ное, од кого беше предупреден за она што се уште не се гледаше, со послушност го направи ковчедок за го спаси својот дом. Со тоа тој го осуди светот и стана наследник на праведноста по вера. Тоа е клучно. Минатата недела видов дека во детска црква, во големата група, учеле за една од тие историски личности која се вика Мартин Лутер. Тој е човекот кој е на некој начин предводник на протестантската реформација во 16 век. Интересно е дека јас за денес сакав да ви дадам еден пример за едно друго реформацијско движење во црквата, кој почнало многу порано од реформацијата, која предводи Мартин Лутер. И сега ќе ви кажам нешто како Господ уствари ги води работиве, и тоа синоќа со ќерка ми Доротеја баш тоа го зборев, како е можно толку случајности Господ да погоди на едно место. Денеска, додека го правев концептот уствари на оваа серија проповеди, тоа го правев јас месеци порано. И кога става во календар која недела за што точно ќе зборувам, за денешната проповед го ставив примерот за една посебна група на луѓе кои почнале едно важно движење, која доаѓаат од регион кој за нас е многу важен. Таа група на луѓе по потокло биле од територија на денешна Чешка. Како е можно? Има група од Чешка, а јас денеска пример, веројатно прв пат во мојата проповедничка историја зборувам за група од Чешка, од Моравија, да бидам поточен. Ние за Моравија знаеме од кого? Од Кирил и Методи, кои биле пратени таму на мисија. И тоа некаде било 9 век. Кога составував концептот, не знаев дека ќе имаме една група гости баш од тој регион, и тоа баш синаќ го споделив со ќерка ми, како што ви кажав. Дел од тоа движење е еден од моите омилени ликови во историјата на црквата, а тоа е грофот Никола фон Зинзендорф. 3 века пред Зинзендорф, во 1415 година, спален на дрво бил чешкиот реформатор на црквата, кој се вика Јан Хус, може би сте слушнале за него. Че движење продолжило после неговата смрт. Како резултат на тоа движење се раѓа Моравската црква, која првин се нарекувала Unitas Fratrum, преведено за нас заедница на братството, или може би поблиско за нас е братство единство. И според тоа што тие го сакале во тој момент, не било отварање на некоја нова црква или регистрирање на нова деноминација или почнување на некоја нова традиција, туку тоа што тие го правеле било некакво движење внатре во црквата, некакво реформацијско движење внатре во црквата. Тие на некој начин се спротивставиле на корумпираноста на црквата, на водството во црквата во тој момент.
Ти не сакале нова црква, ти не сакале да се одвојат или нешто, ти сакале едно движење внатре од црквата кој ќе го повика сите верни, сите христијани на искрено предавање. Според Грегори, првиот патриарх на Моравската црква, тие луѓе го живееле животот според учењата на Исус Христос. Тој ги опишал тие моравски луѓе како некои кои одлучиле еднаш за секојаш да се водат единствено по Евангелието и примерот на Господ Исус Христос и неговите свети апостоли во што? Во кроткоста, во понизноста, трпението и дури љубовта кон непријател. Таквиот животен стил тие го живееле. Тој бил нивниот примарен мотив. Не да отпочнат нова деноминација, нова црква, не ги интересирало тоа. Тие сакале се вратат на корените, кон повикот кој Христос го има за црквата. Во следните 3 века од после Јан Хус, тоа движење се ширило постепено и било во постојно прогонство. Се додека грофот Зинзендорф не им отстапил територија од својата земја каде тие би можеле да се населат и да живеат слободно. И секако, таа слобода не траела долго. И тука почнала нивната мисија за светот. Самиот гроф Зинзендорф ги охрабрува да излезат и да бидат мисионери низ целиот свет во сите цркви, да ги повикаат црквите на реформација, на едно искрено враќање до корените, на верата. И така тие одат во Холандија и во Англија, која станува своевиден центар за нивната мисија, која се проширува и во Америка. Без разлика на тоа што нивното движење можеби не ви е многу познато сега, сепак нивната мисија и влијание верувам оставиле огромен впечаток на црквата денес. Средбата со нив за еден важен црковен лик станува многу суштинска, а тоа е ликот на Џон Веслеј. Можеби него не го знаете. Ма знаете што? Џон Веслеј во историјата на црквата е познат како еден предводник на таа така наречена радикална реформација, каде црквата е повикана радикално да се реформира. Не е доволно само политички да се реформира, туку радикално да се врати на Светото писмо, радикално да се врати на Христовите зборови, на она што Христос нас не повикува. Тој негов поттик во последните 250 години влијае на црквата, не само на протестантската црква, влијае на православната црква, на католичката црква, затоа што самиот факт дека држиме Библија денеска преведена на македонски јазик, црковните книги преведени на македонски јазик, е резултат на тоа движење. Да се преведе Божјиот збор на еден говорен јазик. Тоа што моравските браќа го разбрале, било дека животот со Бог не е слепо почитување на правила, туку живот во вера кој преку животот на заедницата на верните Бог ја канализира својата откупителна мисија за светот, не обрнувајќи внимание на нашите поделби и на нашите ограничувања. Нашите поделби и ограничувања се ирелевантни. На Господ нашите граници ништо не му значат. Нашите поделби ништо не му значат. Секој еден од нас стои пред Господ таков како што е. Без разлика дали тој некој е во Македонија, или е во Африка, каде што одам, или е во Америка, секој еден од нас стои пред Господ таков како што е. Без разлика каде и да сме. Факт, таквиот светоглед и пристап го распрснува нивното влијание многу пошироко и го живеат животот кој првата црква го живеела од самиот почеток, а тоа е дека црквата пред се е движење. Јас во некој од минативе проповеди ви кажав дека црквата во првите 2 века нема изградено една црква. Една црквена зграда нема изградена. Зошто? Затоа што црквата во првиот и вториот век била движење. Ти се собирале по домовите. Ако читате посланијата на апостол Павле, ќе видите дека апостол Павле ги поздравува црквите во тој дом, црквата во тој дом, црквата во тој дом. На тој начин црквата функционира. И затоа црквата така е повикана да расте во Божјиот збор. Понекогаш имам мала вера да видам црквата како движење, бидејќи локалните потреби ми го попречуваат погледот да го видам Божјото делување надвор од мојот локален контекст и надвор од мојот двор. Знаете, потребите овде во оваа црква, имаше момент кога во оваа црква имавме многу луѓе во потреба, многу, стварно во сериозна потреба. И размислував кој е степенот на потреба кој една црква може да го поднесе.
И толку бев обземен од тоа дека има луѓе во потреба, треба да им се помогне, треба да жртвуваме, треба да видиме што да направиме. И не само финансиска потреба, има луѓе со емотивна потреба, психолошка потреба, едноставно имате секакви луѓе. Толку бев обземен од потребите кои се локални, што воопшто заборавив црквата дека потребите одат многу, тоест црквената мисија е многу подалеку од оваа локална црква. Но Господ, знаете што? Господ има начин како да не врати кај Него. Господ постојано ме враќа на почетокот. А секогаш на почетокот е потребен чекор на вера. Секогаш кога ќе дојдам на некој зид во мисијата, во мојот христијански живот, знам дека наместо на темелот на верата, почнам да градам на некој друг темел. И знаете ли што? Нема излез. Нема растеж. Нема кај да одам. Минатиот октомври, тие што сте малку повеќе време во оваа црква, ви кажав дека дојдов како некој зид, едноставно не знам каде да одиме како црква. Почнав да размислувам за нова просторија сериозно и викам со овие ресурси, со овие можности кои ги имаме, не може да мрднеме од тука. Но Господ повторно ме повикува чекор на вера. Чекор на вера. Имаме мисија во Африка. Ние месечно поддржуваме таму 9 деца. И тоа веќе верно го правиме 9 години. Знаете, секој месец Михаел, не знам кај е Михаел, устари со групата деца таму, он ја води таа мисија. Ние месечно во Африка праќаме по 30.000 денари за децата кои се таму. Знаете ли што? Ова се многу пари за нас македонците. Океј, ако сме во Америка, валјда они се побогати, имаат такви мисии, не знам што се прават. За нас тоа се огромни ресурси. Тоа не значи дека ние имаме вишок и немаме потреба тука. Но Господ не повика во вера да им помагаме на децата во Африка кои немаат излез. И тоа верно го правиме 2 години. И знаете што? Господ се грижи. Имавме вечер на славење во станица 26 пред месец дена. Знаете што? Почнав со некои пресметки колку финансии треба да имате концерт во станица 26 или вечер на славење во станица 26. И сега пошто го немаме тоа правено на тој начин, не знаеш колку ти треба. Испадна дека ни треба 3 пати повеќе од колку што ние мислевме дека ни треба финансии. И знаете што? Господ се погрижи за тоа. Затоа што Господ е верен. Господ е верен. Чекор на вера. Во секој еден аспект Господ бараше од мене чекор на вера. Никогаш немаме доволно ресурси за да напредуваме во мисијата, но правиме чекор на вера во правецот во кој веруваме дека Господ не води. Мислите дека кога Ное почнал да ја гради таа арка, дека ги имал сите потребни дрва собрано? Дека ја имал целата потребна смола што и да користа тогаш? Појма немам. Дека ги имал таа workforce, како да кажем, работна сила која му е потребна? Тој едноставно почнал и Господ се грижи понатаму. Во Божјата економија, на самиот почеток сакав како црква да растеме во еден концепт, а тоа е концептот на давање. Не се работи за давање пред се за нашите потреби, туку за давање таму каде што Бог ги бара нашите ресурси во овој момент. Со целосна увереност дека тој ќе се погрижи за нашите потреби кога ќе дојде неговото време за нас. Сега во сезоната во која ние планираме на барање на нова просторија, за која веројатно ќе ни бидат потребни многу ресурси, верувам дека Бог не охрабрува да помогнеме на црква која има потреба сега. Знаете ли што ќе ви кажам искрено? Додека го пишував тоа, со тешко срце го пишував, затоа што знам дека ни требаат на нас ресурси. На нас моментално ни требаат финансии, затоа што ако излеземе од оваа просторија, киријата ќе биде многу поголема. Сега влегувам веќе во технички работи кои можеби не ве интересираат, ама сакам да ги споделам со вас. Едноставно ме фаќа малце страф. И додека го пишував тоа, имав малце онака, дали натаму да оди оваа порака. Но знаете ли што? Господ повторно и повторно ми покажуваше, ми сведочеше дека неговата грижа за нас е навремена, толку колку што треба, само треба да веруваме. Принципот по кој Бог ме водеше во сите тие мисии кои ги набројав до сега, ние почнуваме да даваме, тој е принципот. Ние почнуваме да даваме пред да имаме доволно за нас.
Затоа што ако се заветиме дека ќе дадеме во Божјата мисија тогаш кога ќе има доволно за нас, знаете ли кога е тоа? Имав еден професор по руски, јас учев руски, иначе знаете едно полугодие. Он обично сакаше да каже петка ќе добиеш на свети никад. Добро. И никош не добив петка дефинитивно. Во секој случај, принципот по кој верувам дека Господ сега наводи е дека ние почнуваме да даваме пред да имаме доволно за нас. До крајот на април ќе оставиме една каса, не знам дали ја видовте таму надворе. Заге и Данче изработија една прекрасна каса во вид на црква. Во моментот се гради црквата во Струмица и таа се гради веќе последните 20 кусур години. И сега Господ некако инициираше да луѓе даваат и едноставно тргна тој процес. И сакам во месец април, цел месец април, да собираме финанси за таа црква. Кој колку Бог ќе му стави на срце. Нема правило, нема ништо. Може некој нема ништо сака да даде. That's okay. Тоа е сосема во ред. Но сакам како црква да бидеме на благослов на црквата која во моментов е во потреба. Иако и ние сме сега во потреба. До крајот на април ќе оставиме таа прекрасна каса таму надвор и ќе можеме да донираме. Ќе ви кажам на кој начин Господ работи. Тоа беше 2005 или 6 година, веќе не се сеќавам кога беше тоа. Кога јас една сабота вечер имавме во црква имавме као младинска група и многу сакав младите да имаме многу работи, стилот. Тогаш немавме апсолутно ништо, имавме столици во црква и отприлика тоа беше. Немавме ни звучници, немавме ни видео, ништо немавме. Стилот беше столици, сала и ние се ја правевме интересно, игравме некои такви игри и тоа беше нашата црква, мојата младинска група каде што ја водев. Јас сакав ние да имаме бенд кој ќе свири прекрасни песни. И тоа го имав како визија, сакав тоа да се случи, ама не знаев како. И беше една сабота вечер, тоест недела сабајле многу рано, кај 2 сат, се молев и му кажав на Господи, дај ми работа. Тоа беше време кога немаше многу работа. Знаете, сам 2005 немаше многу работа. Имавме визи за секаде. Јас се сеќавам дека за наш меден месец за Бугарија вадевме виза. Значи тоа беше, можевме да идеме во Србија, Хрватска евентуално и за Албанија не треба визи тогаш. Се сеќаваме за тоа. Се дава на граница, ама за секаде не треба визи. Значи не можеш да мрднеш од Македонија. Во такво време беше. Јас се молам Господи, викам дај ми работа. Викам од се што ќе заработам 50% ќе дадам за твојата мисија. И добро. Верували ли не, у понеделник у 5 сат сабајле, јас веќе бев во Грција и берев праски. И 2 недели си берев праски. Јас скоро заборев на молитвата. После 2 недели си одам дома и си гледам, тогаш ми остана 200 евра. Викам, 200 евра и само ми дојде сеќавам, чека бе, јас се молев за работа. Ау, викам, Господ стварно се погрижи. И во тој момент викам, Господи, моето ветување беше тоа, ти ми даде работа, од тие 200 евра, 100 евра давам за твојата мисија. И се молев Господ некако да донесе финанси, со тие финанси што ќе собереме, да купиме инструменти, озвучување, тапан за бендот кој се уште не ни постоеше. И се молев, тоа беше мојата молитва. За месец и пол ние купивме инструменти, купивме озвучување и почна да се молам Господ да донесе луѓе кои ќе сакат да свират. За една година ние имавме концерт во Струмица со бендот од младите кои се оформи тогаш. Имавме во тој домот на културата, имавме 600 луѓе ни дојдоа на концерт во Струмица. Луѓе, тоа беше лудница. После 2 недели Владко Стефановски имаше концерт во иста сала, дојдоа 30 души. И некако ние бевме као попознати во Струмица од Владко Стефановски. Некако Господ го искористи тој момент. Да не благослови на начин на кој јас не можев ни да препоставам, ниту да пресметам. Тој само ме повика во верност да му верувам. И толку. И тоа беше доволно. Господ се погрижи за се останато. Градиме за царството. Понекогаш што е во буквална смисла на зборот. Во моментот во Струмица се гради за царството, се гради црквена зграда. Инако ние постојано градиме за царството. Веруваме дека во Божјата економија тој веќе ги има припремено ресурсите кои на нас ќе ни бидат потребни
и во блиска иднина. Но пристапуваме со вера затоа што Господ не повикува во вера да пристапиме во тој однос. Во кој јас верувам дека тој се грижи за нас. Тој припремил се за нас. Се е спремно. Ние само треба верно да го следиме, верно да чекориме и во овој момент кога не повикува, да жртвуваме од тоа што сега го имаме. Како што беше Мојсей. Кога Господ го повика Мојсей. Мојсей вика, ама со што јас ќе излезам пред тој фараон? Господ вика, што држиш во твојата рака? Мојсей вика, стап, доволно е. Господ го искористи тој стап. Преку кој стап Господ направи премногу чуда пред фараонот и го изнесе Израел од тоа робство и го спаси. Тоа што го имаме, тоа е доволно. Господ тоа го бара за да се прослави неговото име. Господ да овозможи да градиме за царството. Хајде да го бараме Божјото име, да му благодариме за се што имаме. Нека Господ ни стави на срце да видиме како можеме да послужиме со се што сме и се што имаме за неговото царство. Татко наш небесен, ти благодариме Господе Боже мој за твојата љубов. Ти благодариме Господе Боже мој за твојата грижа. И Господе, повикот во кој ти не повикуваш да пристапиме во вера кон тебе. И Господе, да служиме во твоето царство и да градиме за твоето царство. Татко мој небесен, ти знаеш со какви срца пристапуваме, Боже мој, со какви потреби пристапуваме, Исе Христе. И Боже мој, како што вели апостол Павле, ако не го поштеди својот син за нас, тогаш немаш ништо друго да поштедиш за нас, Господи. Чим се даде целосно за нас, Господи Боже, што друго ќе ни задржиш во нашите молитви. Господи, сега се молиме, се молам за оваа црква овде, за секој еден поединечно, Господи Боже мој, да Татко мој ти ги послушаш нашите молитви. Господи, ги видиш нашите проблеми, ги видиш нашите молби и прозби пред Тебе, Господи. Благословени со Твојот допир, со Твојот збор, со Твоето охрабрување, Боже мој, понекогаш со Твојот укор, за да дојдеме поблиску до Тебе, Господи. Господи, биди со нас, благословени, прослави се преку се што даваме и преку се што градиме за Твоето царство. Боже мој, тоа малку што го имаме, како што бе 5 лева и 2 риби, Господи. Ти можеш да ги преумножиш за Твоја слава, Исе Христе. Се оставаме, Господи, во Твоите раце. Благослови не, биди со нас и понатаму. Амен.